Оливер Спасовски е фатен во лага. Министерот за внатрешни работи тврдеше дека немало никаква пријава оти Цитроенот со кој беше грабната Вања бил украден, но ВМРО-ДПМНЕ обелодени документи од МВР кои според опозицијската партија докажуваат дека возилото било пријавено за исчезнато уште на 22 ноември, пет дена пред киднапирањето и убиството на 14-годишното девојче. Ова е телеграма од СВР Велес до сите сектори за внатрешни работи на територија на Македонија, а во која се нотира дека лицето Панче Жежовски, заедно со својот автомобил, а тоа е автомобилот со кој била киднапирана Вања, е пријавен за исчезнат од страна на член на неговото семејство. Од друга страна, министерот за внатрешни работи на првиот прес по обелоденувањето на убиството тврдеше дека немало никаква пријава за исчезнатата кола, туку само за исчезнатото лице, односно 74-годишниот Панче Жижовски, кој исто така беше пронајден мртов. Ние колата на Сейф Сити ја наоѓаме на 27-ми, дека се движи во Скопје. Таа не се движи од 22 до 27. Таа се движи на 27-ми во Скопје. Кога се утврдува дека и возилото Цитроен, и возило Рено Кангу, кое што се движат заедно. И тука доаѓа до спојувањето практично на активностите две. Веројатно таа кола не се движела и не може да се најде никаде на систем дека се движи во тој момент. Затоа што ние немавме пријава дека и кола има исчезнато. Министерот за внатрешни работи вчера одби да одговори каде се движел Цитроенот и дали бил фатен на некој од безбедносните камери. Со поднесувањето на кривичните пријави, целосната истрага оди во Основното јавно обвинителство и сите овие детали се разгледуваат во Основното јавно обвинителство на основа на приберените податоци или на податоци кои што ќе ги прибере јавното обвинителство. Според опозицијската партија, колата била возена и на 24 и на 25 ноември низ Скопје и тоа било регистрирано на камерите на Сейф Сити. Цитроенот бил снимен и на 27 во околината на хотелот Александар Палас. Ако по возилото се трагало и ако било евидентирано соодветно од системот на МВР, киднаперите ќе биле фатени уште кога стапнале во Скопје, велат од ВМРО-ДПМНЕ, со што според опозицијската партија би се спречило и грабнувањето и убиството на Вања.